Опозицијата го критикува, Ципрас одлучен во потрагата по решение. Και ότι πρέπει όλοι να κατανοήσουν ότι η μη επίλυσή του και η απώλεια της ευκαιρίας για λύση θα αποβεί τελικά σε βάρος τόσο της Ελλάδας, όσο και της σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή. Уште една критична недела во преговорите за името. Преименувањето на аеродромот во 2006-та и ветото во Букурешт. There have been some moves here in the last year that were considered provocative. Με βέτο της Ελλάδος, η ΦΥΡΟΜ δεν μπαίνει στο ΝΑΤΟ. Кој и зошто од Готово направи вересија со приемот на Македонија во НАТО? Αυτά πόσο έχουνε; Κρομμύδι είναι 25 δενάρια, 30 λεπτά το κιλό. Муабетот на грчки е секојдневие на пазарот во Гевгелија. На протестот кога гледав на телевизија, ги познав, една госпоѓа ја познав. Имаше табла „Македонија е наша“. А таа купува од кај мене мед. Зошто доаѓа тука да купува мед? Ќе се реши ли спорот за името? Αυτοί ξέρουν, αυτοί που ξεκίνησαν να φτιάξουν αυτό που πρέπει, θα το τελειώσουν τέλεια. Να μην στεναχωριούνται οι λαοί. Иницијатива матичниот број да се замени со нов идентификациски број за граѓаните. Во некој стан, да речеме, живее човек кој што има 90 години. Тоа може да го добиете матичниот број. И сега, ако сте злонамерни, може да речете: „Аха, они се лесна мета за ограбување.“